Од меките облоги до својот удобен дизајн, ова седиште е создадено да го претвори секое патување во забавна авантура за вашето малечко. Ова седиште може да се користи за детска висина од 40 до 150 сантиметри и максимална тежина од 36 килограми. Најпрво притискам на копчето и така можете да ги олабавите каишите, додека долу има можност за стегање на истите. Безбедносниот систем е од пет точки на поврзување. Го навалувам седиштето и го ротирам во спротивната насока од возењето. Седиштето го прицврстувам со Изофикс. Потоа го вадам перничето. И го поставувам појасот од седиштето на автомобилот. Потоа го враќам перничето. Вака изгледа седиштето во обратен правец од движењето на автомобилот за дечиња од 40 до 105 сантиметри. Го притискам копчето за ротација и го ротирам седиштето. Започнувам со местење на седиштето за дечиња од 100 до 135 сантиметри. Го спуштам седиштето и го местам Изофиксот. Потоа повторно го вадам перничето а од него го отстранувам сунѓерот. Потоа го враќам перничето. Го кревам потпирачот за глава и го местам појасот од седиштето на автомобилот. За оваа група дечиња појасот се мести зад перничето и со ова ја завршувам втората група. Сега ќе ви прикажам како да го наместите седиштето за дечиња од 135 до 150 сантиметри. Правам ротација на седиштето за да ги извадам појасите од него. И повторно го ротирам седиштето. Ги отстранувам сите перничиња и појаси. Го кревам потпирачот за глава, потоа го местам Изофиксот, додека на задниот дел го прицврстувам топ титерот, кој е исто така безбедносен уред и спаѓа во системите за безбедносно врзување на деца. Го ставам појасот од седиштето на автомобилот и со него ја завршувам и третата група. Тоа беше сѐ за седиштето iDrive. Погледнете го нашето претходно видео од количката 1, претплатете се на нашиот канал и за повеќе информации посетете ја нашата страница Локо Кроко. Локо Кроко, сѐ за вашите најмили.